протоколарна поста и работна посета на Куманова е неговата екселенција, амбасадорот на Европската Унија, значи канцлерот на Европската Унија во Македонија, господинот Самуел Шбогар, ново назначен амбасадор од скоро време. Днес ке има неколку поводи за посетата. Прво, протоколарна поста во однос на Куманово како најголема локална заедница и запознавање со проблемите, односно комуналните проблеми и начинот на менеджирање со локалната заедница. А вториот работен дел е посета на Дневниот центар за деца со посебни потреби, кај ЧИК Детската градинка и отварање на еден од најголемите проекти кои Куманово ги бара добиено во последните 10 години, тоа е ИПА проектот, подржен од ИПА фондот, проектот за санација и изградба и рехабилитација на канализационната мрежа во должина од 25.700 и нешто метри. Проект тежок не е получен 580.000 евра, нешто што Куманово го нема добиено во последната декада. Јас од име на англеджаните на Куманово, моја лично име, се заблагодарив на Европската канцеларија за поддршката на Куманово и се она што права да ги детектират и да ги помогнат во тоа проблеми. Разговаравме и за други сегменти, за развојот на економијата, за економската миграција, за перспективата на младите луѓе на образованието, она што е главната тема од локални карактер. И мислам дека не даме многу заеднички ставови по однос на излезот и перспективите на Република Македонија и на Општина Куманово. Благодарам.